11. октомври. Датум мегник во борбата за самобитност и самостојност на македонскиот народ. Годинава се одбележуваат 75 години од почетокот на антифашистичкото востание и народно-ослободителната борба, која што беше означено со првата пушка од страна на Прилипскиот одред на 11. октомври 1941 година, нападјајќи ги бугарскиот полициски учесток и телефонско-телеграфската мрежа во Прилеп. Македонскиот народ се крена против бугарскиот, италијанскиот и германскиот окупатор за ослободување на земјата. Ден потоа се кренаа против тиранот и кумановските партизански одреди, Козјачкиот и Карадачкиот. На 12. октомври излегува двата одреди, кумановски, Карадачкиот и Козјачкиот. Карадачкиот излезе од Менкова колиба и отиде во Карадак, додека Козјачкиот од Студена вода и замина на Козјак планина. Козјачкиот партизански одред броеше 23 борци, додека Карадачкиот 15 борци. Како и во историјата што македонскиот народ ја памти, така и овие одреди завршија на некој начин предадени од страна на домашни предавници и можне бргу. На 14. октомври е разбиен одредот Карадачки, додека на 17. октомври е разбиен Козјачкиот одред. Двата кумановски одреди набрзо покревање на востанието се разбиени поради предавство. Но 11. октомври е светел датум кој ја навестил уште посветлата иднина на Македонија, која дала свој придонес во победата над фашизмот во Втората светска војна. Ова е прво востание во Македонија кое дава резултат, продолжувајќи ја борбата за самобитност на разловците, кресненците и линденците, одржувајќи континуитет во стремежите на македонскиот народ за слобода. Затоа партизанските одреди кои што се формирани во народно-ослободителната борба ги носеа имињата на илинденците, на Перетошев, на Никола Карев, на Гоце Делчев, на Питугули и така натаму. Значи, не правиме разлика помеѓу партизаните и комитите. И едните и другите се борат за независна, за Македонија, за слободна Македонија, кој што е стремеж и желба низ векови на македонскиот народ. Круна на севкупната борба се одлуките на првото заседание на АСНОМ од 1944 година, со кои се оживотворени повеќе вековните идеали за основање македонска држава. И ние добивме слобода, која што ја уживаме и сакам и понатаму долго да ја уживаме и ние и нашите наредни поколенија. Само да искористам прилика и да се заблагодарам на оние кои што имаа смелост, храброст во такви услови кога фашистичка Германија ја освои скоро цела Европа, да земат пушка во раце и да излезат и да се борат за својот народ и да ги дадат своите животи. Никогаш нема да дозволиме да не ги спомнуваме, да не се навраќаме на нив и да им изгажуваме една голема благодарност. Куманово ги велича своите идеали. Со пиетет им оддава почит на сите вградени во самобитноста на државата и заслужните за денешната слобода.